Градот Струмица беше домаќин, а истоимениот клуб беше технички организатор на завршниот Фајнал Фор во одбојка за младинци. Во полуфиналните средби поуспешни беа екипата на УГД Студент од Штип, која победи во мечот со Борец од Велес, а екипата на домаќинот Струмица славеше против Синалко од Крушево. Во борба за третото место подобра беше екипата на Синалко, а во финалниот натпревар екипата на Струмица го победи тимот на УГД Студент со резултат 3:0 во сетови и ја освои титулата младински шампион на Македонија. Иако вице-шампиони, штипските одбојкари можат слободно да се гордеат со овој успех, кој по извесна пауза е остварен под раководството на тренерот Ване Санев. Пред вратите на финалето за шампион на Македонија се и кадетките на УГД Студент, кој во првиот меч во Скопје ја победи екипата на Јанта Волеј со резултат 3:0 во сетови. Терминот за реванш средбата во Штип сѐ уште не е утврден, но најверојатно ќе се одржи во овој викенд.